Градот на липите, водата и историите, место на културата, на соживот и добрина. Овде сложно си живееме и каде сакате преспите, никој не ве вознемирува, велат граѓаните на Штип. Зошто го сакаат Штип и што нему му недостасува, беше денешната тема на која поразговаравме со нив. И додаваат дека за нив Штип е најубавиот град во Македонија. Штип е пошто добар градче, мал градче и затоа. Исто да, у своја земја исто како дома да сум. Прво да научат респект и таква работа. Значи, битно е прво да има човек култура и па после односни работи. Зашо ли го сакам? Па вака, јас сум роден во Штип, во центар овде. Штип ми е роден град. Тука сум пораснал, живеам, творам, работам. Да, плаќам даноци за Штип. Штип е град на водата, Штип е град на липите. Значи, Штип треба да биде град визионерски на водата. Или, просто речено, да имаме вода убава за пиење, а таа вода да биде квалитетна за луѓето и на крај краева еден капитален објект да се направеше до сега. Градот во условите добри, градоначалникот добро прави се, живо диво. И те така. Мирен народ и не прави проблеми, никако нема. И сите се, секој да тера своја работа и на никој не се. Сложни ли се? Да, сложен, да. Фала Бога. Не како други градови викат и кршат и прават и проблематичен. Нема така нешто, нема тука. Фала Бога, добро е услови. Дека сакаш тука таму испи, никој не те дира. Наше град овој Штип во цела Македонија најубав град, од цела Македонија најубав град овој место во Македонија. Недостатоци има насекаде низ светот, додаваат граѓаните за М-нет телевизија и велат дека овде нема доволно фабрики за да одат сите на работа. Па на Штип недостасува со фонтани, нешто гледам се е у реду, како што треба, нешто клупи млупи, се е средено. И те тоа. Паре фала, паре, да. Работа нема на сите, треба да има работа, фабрики да има доволно и градот како народот, градот пораснува и народот пораснува, младите сега треба да има фабрики доволни да идеме сите на работа. Кој сака да излезе од свој куќа од надвор други држави да идеме кога имаме тука во држава имаме, да идеме, пример, во Германија, азоланти бега народ, нема услови, нема тоа, нема ово. Тото народ треба да се плати убава услови, да биде сите да биде, не е битно што е, како е народот, како народ да биде се е справна. Не ми се допаѓа само една работа, што нема визија за Штип. Визија, ама знаете каква визија? Визија да ја даде некој што овде обстојува уште од бебе. Инаку, градот под Исорот е најголемиот во истокот и е седми по големина во Македонија. Располага со околу 42.000 жители во општината и е еден од старите во државата. Некогаш овде имало развиено занаетчиство, од кое се издвојува кујунџиство, бочварство, чевларство и шарлаганџиство, ама сега тоа е минато. Штип е познат по своите знаменитости и најглавно со текстилството. Штип е еден од изворите каде се раѓаат уметници и творци.